Во квадраци секојдневно храна им е потребна на околу 90 на семејства. Заради ова и заради тоа што треба да одиме со 0% на сиромаштија, пред јавноста беше презентирана така наречената банка за храна или вклученост во акцијата или проектот Храна за сите. Општина Кавадарци, односно локалната самоуправа Кавадарци, ќе обезбеди просторија и возило за разнесување на храната за гладните семејства. Банката за храна е во функција во општина Кавадарци, глад на нула во општина Кавадарци, тоа не е мотото. Значи, стварно имаме семејства и луѓи кои се социјални категории, загрозени и кои што не може да се бронира својот правец. Одзивот во прв момент од општина Кавадарци, од фирмите, компаниите во општината беше на високо завидно ниво, така да очекувам натака да продолжиме и така. Така да имаме во Кавадарци големи фирми, големи компании, големи субјекти и објекти кои ќе произведуваат храна и верувам дека ќе го направиме гладот да биде на нула. Многу битно е што ова комунитарна организација има ред и поредок, каде што сите се инвидитираат, добиваат карти, не се злоупотребуваат полномоќните действија со самата храна или препродажба или така натаму. Нас ни е големо задоволство што учествуваме во една ваква организација. Луѓето кои што имаат потреба од овој социјален пакет се повеќе од благодарни, многу им значи, може и да прашате некој од нив. И нормално секој што има потреба од еден дополнителен оброк ќе биде нормално благодарен за овој чин на општина Кавадарци, на градоначалникот, на банката за храна и се да повториме да прецизираме дека ова е сепак хумана акција. Во рокот 6 месеци, може да кажам само единствена општина за која што позитивно сме изненадени, не само ние, него членките на коалицијата каде што сме над 18 граѓански организации од цела Македонија, како и на кој начин општината Кавадарци со градоначалникот Центар за социјална работа, а пред се бизнис заедницата, како се вклучува во целата оваа приказна банкарство со храна. Не велиме банка за храна, бидејќи банкарството со храна дава еден посебен сигнал и импулс како на некој одреден начин, одреден вишок на храна, да стигне до на оние кои што им е потребно. Не само социјалните случаи, тука се и фамилии и лица кои што се со ниски примања, а сепак имаат потреба од некаква помош. Добро работи Еко живот, Еко центар. Па да сега боговиме прекрасно бидејќи нивното без нивното делување ангажман на волонтерска основа кој што е до сега, се тоа нема да се случува. Благодарејќи на вас локалните медиуми пред се кои што на некој начин давате посебен акцент и сигнал на тоа дека ете, се случува нешто интересно во самата општина, да го слушаат и гледаат и надвор од самото Кавадарци, така да ви благодарам и на вас и на јавноста од Кавадарци, која што на вистина најде начин и можности да профункционира банкарството со храна во општина Кавадарци.